Стабилна е состојбата со COVID-19 во кумановските училишта. Од секторот за образование при Општина Куманово информираа дека вирусот за сега не се шири во училиштата, туку учениците имале заболени во семејствата. Во текот на вчерашниот ден биле регистрирани само двајца позитивни ученици, а по одлука на епидемиолозите од Центарот за јавно здравје, во изолација се 5 групи од истолкав број оделенија. Од почетокот на учебната година која започна со физичка настава, во Куманово се евидентирани 179 позитивни ученици, како и 28 вработени. Конечно проработе она што се вика колективниот разум, свеста кај родителите, кај вработените, да што почувствуваат симптом на COVID-19 или почувствуваат симптоми, се повлекуваат или пријавуваат дека се тестирани или чекаат тестови од за COVID-19, така да од тој аспект сме задоволни и тоа ни укажува дека што ги повлечат на време и да пријават симптоми во домашни услови, учениците секако продолжуваат на онлайн настава и не губат од наставниот процес и сега за сега сме задоволни од тоа како се реализира наставата. Заболените ученици од Куманово се од различни училишта од централното подрачје. Во руралните средини засега нема регистрирани. Секторот за образование оценува дека училиштата работат согласно здравствените протоколи. За реализација на наставата сме одговорни и ние и Министерството за образование и наука, меѓутоа за следење на протоколите е задолжен ДСЗ и ДПИ, кои го контролираат секојдневно училиштата и доколку имаат, тие сугерираат и даваат решение на тој проблем кога ќе се јави. Меѓутоа до сега немаме поголеми проблеми, наставата си тече без проблеми, се надеваме како што и самите родители најавија и бара и вработените да си продолжи наставата со физичко присуство и се надеваме дека ќе продолжиме до крајот на, да кажеме, првото полугодие. Нормално е, како што истакнавме и во некои предходните изјави, во игра се 3 сценарија, доколку се зголеми бројот, енормно зголемен бројот на вработени или ученици во поедино училиште, може тоа училиште да премине на комбинирана или да помине на целосно на онлайн настава, може и целата општина доколку се појави ширење на COVID-19 вирусот и кај учениците, зборувам и во основните и во средните училишта, да преминат на комбинирана или да преминат целосно на онлайн наставата, но пак ќе потенцирам, најдобро за учениците, најдобро за наставниците, наставата да се одвива со физичко присуство. На ниво на Општина Куманово годинава се запишани 14.800 ученици, а вкупно вработени се 1.700 лица. Функционираат 21 училиште, од кои 5 се средни и 16 основни.